почнам? Ке ме слушаш ли? Да, едвај чекам. Си било едно девојче. Било високо колку палецот. Колку ова? Затоа го нарекле Палче. Викаш Палче. Тоа спиело во лушпа од орев, на постела од цвет. Се покривало со ливче од роза. Палче била многу убава и знаела многу убаво да пее. Една вечер низ прозорецот влегла една грда жаба. Кога ја видела Палче, жабата си рекла: "Охо, еве убава женичка за моето синче." Ја грабнала Палче и ја однела пред својот грд син. "Тој ке ти биде маж и заедно ке живеете во потоков," рекла жабата. "Кре, кре, кре, кре," рекол младоженецот. Кога останала сама, Палче почнала да плаче. Не сакала да живее со жаби. Ја слушнале рипчињата и помогнале да побегне од потокот. Додека Палче пловела на еден лист, птиците црцореле колку е мила. Еден бумбар, брмчејки, прелетал над листот и го грабнал малечкото девојче. И? Што се случило потоа? Потоа бумбарот ги поканил нагости своите соседи бумбари, кои кога ја виделе Палче рекле: "Таа има 2 нозе и нема антени, многу личи на човек. Уф, колку е грда!" Брмчеле љубоморните господи бумбарки. Бумбарот поверувал дека е грда и ја однел во шумата. Во шума е темно. Палче се исплашила, нели? Малку, но немала што да прави, па таму живеела цело лето. Од неколку тревки си направила креветче. Кога била жедна, пиела роса, а се хранела со поленот од цветовите. Кога дошла зимата, птиците одлетале на југ, а цвеќињата овенале. Палче тропнала на вратата на стариот полски глушец. "Те молам, дај ми неколку зрна од твојата зимница, многу сум гладна," рекла таа. Добриот глушец ја примил во својот дом и откако ја нагостил со богат ручек и рекол: "Можеш цела зима да останеш кај мене, само ќе треба да се грижиш за мојата куќа." Што му одговорила Палче? Знаела да чисти, да готви, па нели била многу малечка? Била малечка, но била многу вредна. Не се плашела од работа. Па се согласила зимата да ја помине кај новиот пријател. Еден ден Палче нашла мала ластовичка. Ластовичката била вкочанета од студ. Палче ја спасила и рекла: "Остани тука, никој нема да знае за тебе. Јас ќе те лекувам додека дојде пролетта." И ја лекувала. Кога ластовичката оздравела, си летнала на небото. Што рекол глушецот? Глушецот не забележал ништо. Еден ден и рекол на Палче: "На гости ќе ни дојде богатиот крт. Ќе бидеш многу среќна ако му се допаднеш и ако посака да му бидеш жена." Гостинот воопшто не и се допаднал на Палче, а кртот пак, слушајќи ја како пее, се влюбил во неа. И еден ден глушецот и рекол: "Палче, подготвувај се, ке те мажиме за богатиот крт." Леле, и? Палче почнала да плаче. Ластовичката го слушнала плачењето, долетала, ја качила на својот грб и ја однела во топлите краишта. Таму Палче се сместила во ливчињата на еден прекрасен цвет. Забележала дека во другиот цвет седи едно момче, мало како неа.
На главата имало златна круна, а на рамениците две прозирни крилја. Тоа е кралот на самовилите. Тој им помага на цвекињата да растат, рекла ластовичката. О, колку е убав, шепнала Палче. Малиот крал веднаш се влюбил во Палче и својата златна круна ја ставил на главата на Палче. Потоа рекол: сакаш ли, Палче, да ми бидеш жена и кралица на сите цвекиња? Палче ја прифатила понудата. Од цветоите излегле мали дами и господа и им дале подароци. Направиле голема забава, а ластовичките пееле само за нив. Сакам приказни со среќен крај. Секој од нас треба да си ја бара својата среќа и да верува дека ќе си ја најде љубовта на својот живот. Колку убаво!